институциите воопшто не водат никаква статистика, нема официјален податок за нивниот број, ниту се перцепираат и сите овие случаеви како повреда на детските права. А спротивно на тоа, Република Македонија има ратификувано низа на конвенции кои што се однесуваат на заштитата на овие лица. Предложивне до Министерството за труд и социјална политика да ги предвиди во брачните заедници согласно Законот за семејство, меѓутоа и да ги забрани или во случаеви кога имаме исклучок да обезбеди услови за строго контролирано давање на мислење од надлежните установи за склучување на формална брачна заедница.